Добро вечер, Трет дневник на К3. За состојбата во која се наоѓа Куманово, како и за понатамошните активности за справување со несаканата ситуација, градоначалникот на Куманово, Зоран Дамјановски, оствари средба со поголем број локални чинители во градот. Градоначалникот на Куманово, Зоран Дамјановски, оствари средба со представници на местни заедници, лидери на верски заедници, невладини организации, спортски здруженија и други битни обштествени и граѓански активисти, на која укажа на состојбата во која се наоѓа Куманово, како и за понатамошните активности за справување со несаканата ситуација. Во мирна и дебатна атмосфера беше образложена агендата на локалната самоуправа, по која следуваа дискусии за можните натамошни чекори во градење на соживот и граѓанско општество. Беа упатени пораки во насока да се сочува мир, единство, соживот и толеранција. Извлечеме неколку поуки, неколку праци, стратегија на делување, се со цел да во наредниот период помогнеме дефинитивно да работата се нормализира, се канализира и се вратиме на колосек на живење на едно демократско граѓанско општество, каде ќе се почитуваат вредности и различности, а нема да се почитува и нема да се дозволи да се раздвајаме, да правиме раздвојање по етничка основа и анимозитети на определени групации. Градоначалникот изрази жалење за состојбата во Куманово и за загинатите припадници на безбедносните сили. Тој порача граѓаните да ја сочуваат присебноста и стабилноста, за да не дојде до етнички поделби, етнички групирања и можни идни конфликти на етничка основа, што може да биде сериозна закана за Куманово, која што има многу важна геостратешка позиција во Република Македонија. Она што го правиме во моментот е само она што треба да ги вратиме луѓето во нормално живење. Оно што треба да ни остане како трајни вредност е после оваа криза да направиме се никогаш што да не се повтори, никогаш да не дојдеме до ситуација да Куманово го втурнеме во еден овако виор на борбени действија, бидејќи Куманово беше символ на слобода, демократија и оно што е денеска во демократијата најбитно. Почитување на различностите, почитување на човечките права, слободата, етничката толеранција, соживотот, се оноа што го краси едно модерно демократско општество. Присутните на средбата покажаа интерес за преземање заеднички конкретни чекори и подготвеност за делување да им се помогне на оние на кои сега најмногу им е потребна помош. Градоначалникот изрази надеж дека она што сега му се случува на Куманово ќе остане само како црна дамка во историјата на градот. На семејствата на загинатите припадници на безбедносните сили во полициската акција во Куманово ќе им се додели финансиски надомест во висина од 70.000 евра по семејство во денарска противредност. Финансиски надомест ќе биде доделен и за припадниците на безбедносните сили кои беа ранети и повредени во акцијата, одлучи на вчерашната седница владата на Република Македонија. На семејствата на загинатите припадници и на безбедносните сили во полициската акција во Куманово ќе им се додели финансиски надомест во висина од 70.000 евра по семејство во денарска противредност. Финансиски надомест ќе биде доделен и за припадниците на безбедносните сили кои беа ранети и повредени во акцијата, одлучи на вчерашната седница владата на Република Македонија. Награди ќе им се доделат и на полициските припадници кои учествуваа во акцијата, како и на медицински тимови ангажирани за згрижување на повредените за време на акцијата во Куманово. Определена е хуманитарна помош и обештетување на граѓаните кои имаат штети по нивните објекти и имоти. Според одлуката на владата, на загинатите припадници на полицијата кои биле во брак, половина од сумата на надоместокот ќе биде доделен на сопругата, а половина на родителите на полицаецот. За таа цел, владата го задолжи МВР да подготви и достави информација за потребите за дополнителна помош и поддршка на членовите на семејствата на загинатите полицајци. Како што се наведува во сообштенијата од владината преслужба, владата одлучи да додели финансиски надомест за припадниците на безбедносните сили кои беа ранети и повредени во полициската акција во Куманово, при што на најтешко ранетиот полицаец треба да се додели финансиски надомест од 40.000 евра во денарска противредност. На 4 полицајци кои се тешко повредени и хоспитализирани на клиника за анестезиологија, реанимација и интензивно лекување, а се под интензивно лекување, да се доделат финансиски надоместок од 35.000 евра. На 19
сите полицајци кои веќе се оперирани заради тешки повреди или пак имаат потешки повреди, да се додели финансиски надоместо 25.000 евра по полицаец во динарска противредност. На преостанатите 13 полицајци кои беа повредени и ранети во акцијата, да им се додели и финансиски надоместо од 15.000 евра по полицаец. На припадниците на единицата за специјални задачи и припадниците на единицата за брзо распоредување, кои беа ангажирани во полициската акција во Куманово, да им се додели финансиски надоместок во висина од 10.000 евра по припадник во динарска противредност. На припадниците на хеликоптерската единица кои учествуваа во акцијата и на професионалците од штабот кои раководеа со акцијата, да им се додели финансиски надоместок во висина од 10.000 евра по припадник во динарска противредност. На припадниците на посебната единица на полицијата кои беа ангажирани во акцијата, да им се додели финансиски надоместок во висина од 5.000 евра по припадник. Исто така, владата го задолжи Министерството за внатрешни на следната владина седница да достави информација со предлог за висина на финансиски надомест за припадниците на редовниот полициски состав, ангажирани во полициската станица во Куманово, кои биле на должност за време на одвивањето на акцијата. Владата одлучи на медицинскиот персонал, ангажиран во времето на полициската акција во Куманово, во Ургентниот центар на комплексот клиники Мајка Тереза, во Обштата градска болница 8 септември Скопје, во Универзитетската клиника за хирушки болести Свети Наум Охридски Скопје, во Обштата градска болница Куманово, во Итна медицинска помош Скопје, Итна медицинска помош Куманово и тимовите од Итна медицинска помош од Штип, Велес и Свети Николе, ангажирани во Куманово, да се додели финансиски надомест во висина од месечно на плата по медицински работник. Во врска со хуманитарната помош, владата формираше комисија за проценка на оштетување на недвижен и движен имот во местото каде што се одвиваше акцијата, која во рок од 7 дена треба да излезе на терен и да подготви и достави извештај за проценка на штета. Комисијата составена е од представници на владата и општина Куманово. Владата зазема став да се изврши обештетување на недвижниот и движнен имот во висина од 100% од проценетата штета, наведени во извештајот на комисијата. На семејствата чии што домови се оштетени во акцијата, во мерка која не дозволува услови во престој во нив, владата одлучи да им обезбеди сместување во време на период потребен за санација на нивните домови или пак во истиот период, додека трае санацијата, да добиваат финансиски надомест за закуп на простори, односно кирија. Владата одлучи на овие семејства да им додели и првична еднократна хуманитарна помош во висина од 100.000 денари по единица оштетен дом во мерка која не дозволува услови за престој. Според одлуката на владата, надлежните државни, комунални, медицински, санитарни институции во соработка со Општина Куманово и град Скопје треба да пристапат кон расчистување на теренот со цел обезбедување на потребни комунални и санитетски услови. Жителите во исчекување на помошта која ја најавија и владата и општината, се уште велат живеат кај роднините и пријателите и едвај чекаат да се вратат во своите домови. Но свесни се дека допрво ќе треба да се создадат услови за целосно враќање во домовите. Денеска помош добија и од Црвениот крст. Жителите од засегнатото подрачје од Куманово и денеска ги посетија своите домови, лоцирани на улиците Перо Илиевски, Рушид Шакир. Веќе на терен излегоа представници од Обштинскиот кризен штаб. Разговараа со жителите кои во моментов се сместени кај роднини и пријатели. Дел од нив веќе слушнале дека ќе добијат обештетување, но велаа дека траумите и стравот не можат да се обештетат. Деа денеска од Савале една владина група. Ми вика во некоја локација надвор од тука да одиме да се презентираме, да се видиме кој што сме. Него јас бев зафатен околу куќата и не можам. Него сега одат редовно по куќите да се запознаат со граѓаните што живеат во ова околина. Куќа е на комшија, автомобилот е моја. Очекуваме ако да, ако не да, што ќе очекуваме? Кој ќе ги санира овие, све овие, види, урнатини? Ово е како да е било у Вуковар, не сум бил ја, само што смо виделе во Телија, ово е бетер од Вуковар. Ма овие сви су кај роднините су сместени негде, кај Вујко, Чичо, други места, кај родјаците било да. Некој у села, зависи кај имат. Чета не се рачуни што те, све е изгорано. Први, други, трети спрат, све рушено, све изгорано. Во една од куќите сместено е семејство со инвалидитет. Се што имале, а го добиле со подршка, го изгубиле. Вела дека и онака се инвалидизирани лица и нема да можат самите да спечелат. Па, еве вие како што гледате, цела куќа од крај до крај, све оштетено. По моје мислење, дека е све оштетено.
Pa žalno je Boga mi, pošto mi smo tu kao 4 invalidi. 5 invalidi. Sve 5 invalidi smo više. Postignali smo kako ga postignali smo, kako ne pomagnali, što ne pomagnali. Do tu smo ga postignali, ama od cg na tamo teško da se postigne, bez rabata smo nikoj. Куќите целосно се разрушени и се чувствува мирисно изгурено. Тука си и опожарените автомобили, маса на луѓе од оде Миндолно и љубопитни кумановци се движат во населбата. На главната улица се тече вообичаено. Електрична енергија се уште нема во оваа засегнато подрачје. Денеска местното население го посетија и пратеници од ДУИ, но и струшкиот градоначалник Зијадин Села. Општинската организација на Црвен крст Куманово денеска изврши дистрибуција на првична хуманитарна помош за задоволување на потребите на 110 семејства кои се зафатени од последиците од неодамнишните немили случувања во дивата населба. За задоволување на потребите Црвениот крст на Македонија дистрибуира пакети со храна, средства за хигиена, кебиња, хигиенски бебешки пакети, пелени, 100 пара чизми, 100 сетови со средства за дезинфекција и 3,5 тони вода за пиење. Црвениот крст на Република Македонија и натаму ќе ја следи состојбата и во соработка со кризниот штаб на општина Куманово и местното население ќе одговори на евентуалните итни хуманитарни потреби. Учениците од основните и средните училишта од утре се враќаат на настава, децата во градинките. Првична помош која се состои од унифицирани пакети со прехранбени продукти започнува да се дели на местното население. Општинскиот кризен штаб го задолжи Црвениот центарот за јавно здравје будно да ја следи состојбата со засегнатото подрачје за спречување евентуални заразни заболувања. 57 семејства побарале помош од локалната власт. Владата пак донесе акциски план и од денеска започнува со проценка на штетите. Учениците од утре се враќаат на настава. Дополнително ќе се знае дали ќе се одработуваат двата дена 11 и 12 мај кои со одлука на Советот на Обштината во согласност со Министерството за образование и наука беа прогласени за неработни поради ситуацијата во Куманово. И децата во градинките повторно ќе се згрижуваат. Досега информираат од Обштината 57 семејства побарале првична помош. Обштинскиот кризен штаб ќе дели унифицирани пакети со храна. Денес има помалку јавување, некаде околу 57 семејства се на се јавени во кол центар, од каде што одредени семејства само го пријавуваат она нивно раселување од местото на живење каде што се преселени. А другите семејства веќе и побара помош, така да што комисијата ќе излезе, ќе ги утврди нивните потреби и првично ќе им се однесе помошта во однос која се состои од храна, некои детергенти и нивни потреби, конкретно доколку се работи за мали дечиња, ќе ни кажат ако има, така да ќе им се достават тие пакети. Од штабот информираа дека покре помошта за која пари одвои локалната власт, останува на терен да излезе и владина комисија за проценка на штети во која ќе има и представници од општината. Комисиите веќе излегуваат на терен, кои се формирани како комисија за проценка, од страна на владата на Република Македонија, во кој учество зема и Општина Куманово со своји членови, и втората комисија која е составена од членови на штабот, која ќе оди оние што се јавиле луѓето на телефон, на кол центрите, кои ќе ги посети и ќе ги утврди нивните потреби. Обштинскиот кризен штаб го задолжи Центарот за јавно здравје будно да ја следи состојбата на терен во диво населје за евентуална појава на заразни заболувања. Владата на последната седница одлучи да се изврши обештетување во висина од 100% од проценетата штета на терен на семејствата чии што домови се оштетени во акцијата, во мерка која не дозволува услов за престој, ќе им обезбеди сместување во периодот потребен за санација на нивните домови или додека трае санацијата ќе добиваат финансиски надомест за закуп на простории. На овие семејства ќе им се додели и првична еднократна хуманитарна помош во висина од 100.000 денари по единица оштетен дом. Надлежните државни, комунални, медицински, санитарни институции во соработка со Општина Куманово и град Скопје ќе пристапат кон расчистување на теренот со цел обезбедување првобитни услови за живот. Комисијата за проценка на штетите во рок од 7 дена ќе подготви извештај за проценетата штета и ќе го достави до владата на Република Македонија. Црвениот крст на Република Македонија преку Општинската организација на Црвен крст Куманово ја донесе првичната хуманитарна помош за 110 семејства од населбата Тоде Мендол. Црвениот крст и поратаму ќе биде во соработка со кризниот штаб и местното население и ќе одговори за сите хуманитарни потреби.
Crveni od Krsna Republika Makedonija preko opštinskata organizacija na Crven Krs Kumanovo ja distribuiraše prvičnata humanitarna pomoš za 110 semestva во населбата Тоде Мендол. Помошта се состои од пакети со храна, средства за хигиена, ќебиња, бебешки пакети, пелени, чизми, средства за дезинфекција и пакети со вода за пиење. Вчера разговаравме со членовите на семејствата кои беа присутни и донесовме нешто во оквир на нашите можности помош на настраданите. Тоа ќе бидат неколку, значи, пакети за 100 фамилии, значи, кои содржат прехранбени, значи, прехранбени пакети ќе бидат и пакети за хигиенски, значи, хигиенски потреби. Све во ред, све во ред, да, све во ред. Ви благодарам и на вас и на овие хуманитарни што дава. Председателот на местната заедница Тоде Мендол потенцираше дека се уште не е завршена проценката на оштетените куќи. Рече дека оштетеността е голема, извршена е проценка на улицата Перо Илиевски, но има останато уште домови кои се оштетени и на кои треба да се изврши проценка. До сега завршиме со улицата Перо Илиевски, некаде, не знам точно бреката, не е видов последната брека, него улицата целата ја поминавме, ни останаа уште некои околни куќи и уште некои што се скроз настрана. Првите гранати што паднаа. Црвениот крст на Република Македонија и понатаму ќе биде во соработка со кризниот штаб на општина Куманово и местното население и ќе одговори на евентуалните хуманитарни потреби. По тензичниот изминат викенд, Куманово се врати во нормалните текови. Се забележува раздвиженост по улиците, отворени се доќаните. Јавниот и такси превоз функционираат нормално. Граѓаните велат дека се е како порано, нема повеќе место за страф и паника. Вообичаена раздвиженост полиците на Куманово ден по долгиот и тензичен викенд. Граѓаните си ги вршаа своите секојдневни обврски. Некои беа излезени да пазарат, други брзаа да завршат некоја обврска во институциите, а некои брзаа или се враќа од работа. Се е како порано, но да не се повтори она што му се случи два дена пред тоа на Куманово. Порача анкетираните граѓани со надеж дека и децата набргу ќе тргнат на училиште и градот целосно ќе се врати во нормалните текови. Па се моментално од работу гледам мирно, па на тоа не знам. Си пазаревте денеска во маркет, како имали продукти? Па ту што погледна има. Што си пазаревте? Месо мелен. Има снабдено, само луѓето сега без парица, малку тезично. Си купува, се троши, мора да се јаде, што вели. А мислите ли дека ќе биде добро? Надеваме, секој е добро, секој мисли за добро, така и треба да биде. Супер, чути, денеска вево луѓе одају, шетамо, купимо што треба се за дома. И така. Има ли продукти во маркети? Има, има, супер е, супер, као, мислим, као порано, да. Доаѓа ли утро во луѓе во купувале? Доаѓа, нормално, како и секогаш, ама заради денеска можда нема толико гужба, просто не се у школа деца, зато на училиште не работи. Снабдени ли сте со... Денеска да, се снабдевам, да, со роба, се има, да. И маркетите, пекарите и локалите работеа вообичаено. Се купува нормално како порано, вела доќанџиите. Јавниот и такси превозот функционираат без никакви прекини. Каде возевте најмногу денеска? Па, по центар тука. А нагоре на кај дива насалба возевте? Немам идено од Сабајле и денеска, ама иде од колеги имаше што иде. Луѓето одат ли на работа се... Се е нормално. Сите редовни, да. Куманово секогаш било пример за добар меѓуетнички соживот. Настаните кои се случија викендов не дозволија да влијаат на животот на градот. Градот треба да продолжи по својот тек, да се работи на подобрување на животот на сите, порачаа на крајот кумановци. Оваа недела ни светот се одбележува Светскиот ден на сестрите. Идејата за одбележување на еден ваков ден на една од најхуманите професии во светот се појавила уште во 1974 година. Интернационалниот ден на медицинските сестри се слави на 12 мај во чест на раѓањето на Флоренс Найтингел, која се смета за основач на модерното сестринство. На медицинската сестра се гледа како на благодарна професија. Медицинската сестра има задача да се грижи за лицата кои имаат потреба од здравствената нега. Нејзина цел е зачувување на здравјето и животот, работејќи чесно, пожртвувано и во границите на одредени етаблирани етички норми.
Na Golemo vlijanje imaše humaniot povik na ova profesija, ljubov takon čovekot, altruizmot, znači pred se ljubovta kon profesijata, da se pomaga na bolnite, na iznemoštenite, grižja vojedno i za zdravite, za napredovanje na nivnoto zdravje, zaštita od bolesti, imunizacija na decata i slično. Таа додаде дека сите активности по повод интернационалниот ден на медицинската сестра ќе бидат одложени. Оваа одлука ја донеле поради немилите настани кои го зафатија Куманово викендов. Граѓаните сметаа дека медицинската сестра има значајна улога и односот кон пациентите треба да се базира на меѓусебна соработка и доверба. Хумана дејност, стварно. Специјално еве за Куманово, значи, па добри се. Добро. Барем на нас добра работа не завршиле. Добро се. Имаме убаво искуство со медицинските сестри од Куманово. Што знам, некои си ја вршат како што треба, некои си забушаваат како што си знаат и така. Па секогаш треба да се спремни да ги примат болните што се дошле тука, кај нив не се дошле, никој да ги гледа нив, сите се дошле од зор некој. Нивната професија е хумана, мислим, многу хумана и многу, многу са вредни и нај од медицинскиот персонал, мислим дека се највише оптеретени медицинските сестри. Секој се работи својата работа како знае и уме. Немам ништо лошо против медицинските сестри. Одговорна работа и со луѓе да се работи многу и не е лесна работа. По-голема соработка треба да има, по-голема љубезност. Медицинската сестра има одговорна професија и се залага за постојана професионална надградба и континуирана медицинска едукација. Односот доктор-медицинска сестра е клучен за модерното здравство. Односот во денешно време се повеќе се базира на меѓусебна соработка и доверба. Овој модел се покажал како најуспешен во лекувањето на пациентите и предуслов за професионално задоволство кај докторите и медицинските сестри. Во Романов се живее население од различна националност, македонци и албанци. Различната верска припадност не ги спречува нито возрасните, нито најмалите секојдневно да комуницираат, да се дружат и забавуваат. Во селото има и црква и џамија, а во основното училиште настава се држи и на македонски и на албански јазик. Меѓуетничкиот живот во Романовце никогаш не представувал проблем. Различната верска определба не представува пречка за секојдневниот живот, а како што велат тамошните жители, и во најтешките моменти си помагаат еден на друг. Традицијата и празниците подеднакво се одбележуваат и празнуваат, затоа што во селото постои и црква и џамија. Проблеми никогаш и да немало, животот овде е убав, мирен, а дури и да има некаков проблем, сите заедно го решаваме затоа што тоа е во интерес на сите нас, велат тие. Па јас сум во Романовце, убаво да се живее. Иначе јас сум девојка од Романовце и тука сум мажена. Со живот со албанци е добар. Некогаш проблеми со сепак тоа се деца може да се замерат за сега. Не, сега за сега мои се мали. Нема никаков проблем да дојдат од школа и да кажат некој проблем дека имало со деца во школа. Не. Супер до сега е супер, па до сега натам ќе видиме. Моментално мултиетнички е многу добро со себе. Проблеми во 2001 година кога беше се во наше село не имал никад проблем. Немалите дечиња Кико и Нате кои ги затекнавме како се играат пред нивната куќа, не потсетија на времето кога сите ние игравме на улиците и се слушаше детски џагори врева. Вела дека им е убаво да живеат тука и дека се дружат со другарчињата албанци. Кажи ми, идеш ли во училиште? Да. Кое одделение? Второ. Како ти се допаѓали на училиште? Да. Имаш ли другарчиња албанци? Да. Колку години имаш? 5. Како се викаш? Кико. Имаш ли другарчиња? Не. Ја не иду, не иду школу. Како се играте, што играте? Мавачки, жмурки. Жителите се надеваат дека добриот соживот ќе продолжи и ќе биде примери за идните генерации. Како треба да се почитува секоја различна од својата верска и национална определба. Во Општина Крива Паланка се одржа јавна консултација за студија за процена на животна средина и социјални аспекти за проектот за изградба на државен пат А2, делница Ранковце-Крива Паланка, на ниво на експресен пат. Изградбата треба да почне во 2016-та, а да заврши до 2018-та година.
Јавната расправа со студијата за процена на влијанијата на животната средина, кој ќе ги предисвика изградбата на експресниот пат А2, делница Ранковце Крива Паланка ја организираше јавното предпријатие за државни патишта со цел запазување на делот за заштита на животната средина и социјалните аспекти, како и за детално запознавање на јавноста за плановите за реализација на проектот. Јавната консултација беше во врска со изработката на основниот проект за изградба на брз магистрален пат на потезот од Крива Паланка до Ранковци и понатаму до Четал во општина Страци. За нашата делница од Длабочица до градот Крива Паланка е разгледана стратешката оценка за влијање врз животната средина. Се појасни точно делницата кај поминува и се појасни аспектите од влијање врз животната средина. Посетителите, односно присутните на стручната на јавната консултација, на ова имаше одговор и остана во понатамошна соработка, односно во рокот 120 дена, во колку има забелешки, во колку има нови предлози или нови идеи од граѓаните, од присутните и останатите граѓани, да се консултират и во општината и да дадат своји предлози до изготвувачот и до јавното предпријатие за државни патишта. Финансиите за проектот се планира да се обезбедат од Светска банка. Делницата Ранковце Крива Паланка ќе биде изградена на ниво на експресен пат во должина од околу 25 км и ширина од 12,5 метри и ќе биде дел од значајниот меѓународен коридор 8. Изградбата треба да започне во 2016, а да заврши по 2 до 3 години. Експресниот пат, според студијата, ќе придонесе за подобрување на квалитетот на животот на луѓето во засегнатите општини. Порача Борка Ковачевич, независен експерт за влијание врз животната средина. Студијата се разгледани аспекти, односно влијание врз животната средина како резултати на изградбата и на употребата на експресниот пат. И тука се разгледува прво влијание на пределот, бидејќи се работи за претежно планинско ридас предел, потоа на квалитетот на воздухот, појава на пучава, големото влијание на биодиверзитетот, односно флората и фауната, влијанието врз површинските и подземните води, бидејќи ги пресечува поминувани нов предел каде што не е изграден пат, создавање на количините на отпад, појава на ерозија и така натаму. Заклучокот од студијата е дека влијанијата се во текот на изградбата нормално краткорочни и временски и просторно ограничени. Не се големи влијанијата врз животната средина со оглед на тоа што дистанцата од постоечкиот пат и новиот е отприлика километар. Секако постои овој пат и секако веќе има влијание на овој пат врз животната средина. Поголеми и попозитивни се влијанијата врз социоекономскиот развој на општините. Проектната програма е достапна на увид во просториите на јавното предпријатие со државни патишта и во просториите на општините Крива Паланка и Ранковце, како и на нивните интернет страни. Првиот самит за трговија со стока за широка потрошувачка во Македонија се одржува денеска во хотелот Александар Палас, во организација на македонската редакција на магазинот InStore. Првиот самит за трговија со стока за широка потрошувачка во Македонија ќе се одржи денеска во хотелот Александар Палас во организација на македонската редакција на магазинот InStore. Повеќе од 250 представници на менеджментот, секторите за набавка, трейд, маркетинг, продажба од скоро 80 трговци, произведувачи, дистрибутери на ФМЦГ производи, консултанти, агенции, компании кои водат придружни дејности, ќе бидат дел од првиот ФМЦГ самит во Македонија. Темите кои се интересни за ФМЦГ секторот се во огромен број, а секојдневно се актуализираат и нови аспекти на работењето на компаниите од оваа област. За првиот ФМЦГ самит InStore заедно со еминентните говорници од регионот подготви програма која содржи одлични теми преку кои ќе се споделат искуствата и знаењата за трговијата со стока за широка потрошувачка. Преку инспиративните приказни за патот од Трња до Звезди, ќе биде представен успешниот македонски ФМЦГ бизнес модел, а ќе се говори за иновациите во бизнисот.
Дел од програмата е посветен на дистрибуцијата, нејзината комплексност, карактеристиките на добриот доставувач и долгорочноста на трговскиот партнерски однос. Купувачот има централно место, па ќе се говори за навиките на купувачот, но и за промоциите кои се атрактивни за купувачите и за трговците. Самето ќе се заокружи со дискусија за тоа кон каде се движи ФМЦГ секторот во Македонија. Првиот самит несомнено ќе биде најголем настан за ФМЦГ секторот во Македонија досега, а тенденцијата е овој настан да прирасне во традиционален годишен настан, што ќе ги собира на едно место сите клучни луѓе од секторот. Магазинот Arab Investor ги разгледува инвестицијските и туристичките можности во Македонија. Гостите од списанието ќе ги посетат Скопје, Охрид и други градови со цел доближување на македонското гостопримство, традиционалната храна и несекојдневното искуство. Арапскиот магазин Arab Investor ги разгледува инвестицијските и туристичките можности во Македонија. Генералниот директор на списанието, Назим Мохамед Махмуд Сабах, престојува во земјава со подршка од Министерството за надворешни работи на Македонија и Агенцијата за промоција и подршка на туризмот, во соработка со македонскиот амбасадор во Абу Даби Сашо Ташевски. Гостите од списанието ќе ги посетат Скопје, Охрид и други градови со цел доближување на македонското гостопримство, традиционалната храна, несекојдневното искуство при посета на природните и на културните убавини на Македонија. Република Македонија воспостави дипломатски односи со Обединетите Арапски Емирати и ги унапредува со присуство на Сашо Ташевски, амбасадорот на Република Македонија во Абу Даби, и ги повикува граѓаните на Обединетите Арапски Емирати да уживаат во летните одмори во Македонија и да ги искористат постоечките капацитети, атрактивните цени и достапните директни летови од Дубај до главниот град Скопје, објави Arab Investor. Arab Investor објави и интервју со македонскиот амбасадор за промоција на Македонија како нова бизнис дестинација за инвеститорите и нов неоткриен бисер во Европа за туристите од Обединетите Арапски Емирати и од регионот. Врз основа на интервјуто, магазинот Arab Investor, кој ги покрива Блискиот Исток и Северна Африка и објавува анализи за различни инвестициски пазари, економски и финансиски клучни индикатори во специјални извештаи, напишаа статија и посветија 5 страници за Македонија. По посетата на Македонија ќе напишат дополнителни информации за инвестицијските и за туристичките можности во Македонија. Нов земјотрес го погоди Непал, при што загинаа најмалку 19 лица, додека најмалку 4 лица го загубија животот во Арканзас и Тексас, кои беа погодени од неколку торнада. Чилеанската полиција конфискувала пратка од 822 килограми кокаин. Следуваат вестите од светот. Најмалку 19 лица загинаа, а околу 1000 се повредени по новиот земјотрес во Непал, чиј интензитет бил 7,4 степени според Рихтеровата скала. Епицентарот на потресот се наоѓал на 68 километри западно од градот Намче Базар, во близина на Монт Еверест, на длабочина од 19 километри под површината на земјата, соопшти Американскиот геолошки завод. Набрзо бил регистриран уште еден земјотрес со интензитет од 5,6 степени. Спасувачките екипи се обидуваат да утврдат дали има уште загинати и повредени под урнатините. Полицијата ги советува луѓето да се стационираат на отворено. Најмалку 4 лица загинаа во Арканзас и Тексас, кои беа погодени од неколку торнада, а спасувачките екипи и натаму ги пребаруваат погодените области. Во соседната американска сојузна држава Тексас, торнадо уништи околу 1/3 од градчето Ван, југоисточно од Далас. 2 лица загинаа, а десетици се ранети. Чилеанската полиција конфискувала пратка со 822 килограми кокаин, сокриен во камион со дрвена граѓа, што на граничниот премин пристигнал од Боливија, соопштија локалните медиуми. Дрогата била распоредена во пакети од по 130 и 150 грама, завиткани во алуминиумски фолии и премачкани со смола, за да се залажат полициските кучиња. Полицијата предпоставува дека дрогата е во вредност од околу 32 милиони евра и дека била наменета за пазарот во Франција. Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев информира дека сите програмски активности се одложени до 20 мај годинава. За понатамошни програмски активности Центарот за култура дополнително и навремено ќе информира.
На преварот помеѓу екипите на Куманово и работнички ќе биде одложен за една недела поради случувањата во населбата Тоде Мендол. Министерството за внатрешни работи испратило допис до кошаркарскиот клуб Куманово дека не е во можност да го обезбеди надпреварот во Куманово. Преигрување на надпреварот во друг град или играње пред празни трибини беа двете понудени опции за одигрување на овој дуел. КК Куманово побара надпреварот да биде презакажан и денеска по состанокот во МКФ е одлучено тој да се одигра на редниот вторник. Кошаркарите продолжуваат со првенството во сабота кога ќе му гостуваат на тимот на Фени Индустри. Вечерва фудбалерите на Барселона ќе треба успешно да одговорат на предизвикот што им предстои во Минхен, каде што гостуваат на екипата на Байерн. Поставен нов плейоф рекорд во НБА лигата, кошаркарот Диандре Джордан за малку недостасуваше да го собори и вкупниот рекорд на Шекил О'Нил. Подоближувањето до трофеот во примера за која е потребна само уштедна победа или уштеден кикс на Реал Мадрид, фудбалерите на Барселона денеска ќе треба успешно да одговорат на предизвикот што им престои во Минхен, каде што и гостуваат на екипата на Байерн. Високите 3-0 од првиот меч се предност која ќе треба да биде одбранета, а дали ќе може да го сторат тоа момците на Луис Енрике ќе се види вечерва од 20:45 часот. Резултатот кој го има Барселона од првиот меч е од голем плус за каталонците, кои што очекуваат пласман во финалето и успешно решавање на полуфиналниот двобој. Резултатот 3-0 во повеќе од 93% бил доволен за тимот, кој реваншот го играл како гостин, така што ова е дефинитивно позитивно за Барселона на гостувањето кај Бајер Минхен. Екипата на Хјустон Рокетс се наоѓа на чекор од елиминација од НБА плейофот, а да израмнат на 2-2 во серијата против Лос Анджелес Клиперс не помогна ниту неспортската тактика на синотешниот меч. Кошаркарите на тимот од Тексас намерно го фаулираа противничкиот играч Диандре Джордан, па тој долг период помина на линијата за слободни фрлања. Погоди 14-34, а во првото полувреме изведе дури 28 пенали, што е нов плейоф рекорд во НБА лигата. Малку недостасуваше да го собори вкупниот рекорд на Шекил О'Нил, кој изнесува 39. А датира од 2000-та година и серијата против Индиана Пейсерс, но и онака Джордан се избори за своето место во историјата. На крајот тој беше најдобар на теренот со 26 поени и 17 скока, а Хјустон не доби ништо. Клипер сега се на чекор од пласман во конференцијското финале, додека Рокетс мора да победат во петиот меч на домашен терен, ако сака да го продолжат својот живот во разигрувањето за титулата. Времето во Македонија денеска беше сончево со умерена облачност. Предпладне дуваше умерен северен ветер. Утринската температура се движеше во интервал од 6 до 13 степени, а дневните од 18 до 24 степени. Следува метео. Ви благодарам на вниманието. Останете со програмата на К3 и имајте пријатна вечер.